Значи, би било убаво сега да дадеме едно мотивациско видео за еден наш ученик. Можеби сте го слушнале, сте го виделе претходно на YouTube, кога пред да се пријавите за обуката. Значи, мислам дека беше Методија Милошевски. Значи, може да видите на 15 август 2013 година. Значи, тоа беше, тогаш почна со овој, обуката, Методија Милошевски. Значи, погледнете го ова видео, како за два месеци си ги врати парите инвестирани во обуката, но ја би сакал нешто друго да ви покажам сега. Значи, може да си го погледнете ова сами видео. Значи, малку геј муабет, ама морам да ти го кажам. Кога го купував колата и си го остварив сонот, помислив на многу позитивни луѓе кои ми помогнале да стасам каде што сум и на различен начин се заслужени за мојот успех. Еден од нив, се разбира, си ти, иако ти имам многу пати кажано, еве, уште еднаш ти благодарам за се. Еве, гледате коментар од Методија Милошевски, значи, еден наш ученик кој што си го оствари својот сон и си дојде до своето возило од соништата, значи, баш пред неколку дена. Еве, наш муабет тука. Значи, буквално, ова е една добра реклама за еден наш автосалон кој што нуди дури скоро нови возила со гаранција. Еве го муабетот, што како, значи, 22 илјадарки за нешто што е 10 2013 година. Значи, фантастично возилце. Методија секако дека го заслужи тоа. Значи, секој ден има нови и нови идеи кои што ги реализира. Значи, започнавме заедно со обуката и сега продолжуваме, се советуваме секој на своја страна. Значи, ево муабетот. И морам да кажам дека ја го посетив Автоморал Маркет со нивните прекрасни возила. Значи, планирам некое ново возило таму за мене. Еве, гледате тука коментари. 2 години сервис кај нив, што не е ништо страшно. Значи, јас уште денес би отишол, тоа беше на 33-ти, ја отидов и направив тест возње на една S класа и на една GL класа. Така да, ова е од мене, ова е нешто што ми се допадна мене. Здраве Боже, кога ќе купам, ќе постирам сликички. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Океј, продолжуваме со нови содржини веќе утре.